во синџирот до трговија на мало, не само за популарно наречени плински боци, туку и за бензинските пумпи, Регулаторната комисија за енергетика нема надлежност на мониторирање на тој дел од пазарот со нафта и нафтени деривати. Единствено можеме да постапиме во услови кога има, доколку некој трговец на бензинска применува цени повисоки од максималните кои што се определени и за тоа соодветно ги известуваме останатите институции. Значи немаме, потенцирам уште еднаш, немаме никаква надлежност на пазарот на мало и на мониторирањето на сите останати садови под притисок, бидејќи тоа е јасно наведено и во Законот за енергетика, надлежноста е на Државниот технички инспекторат.